Благодарам. Почитуван господине Талат Џафери, требаше да го опомените заменикот министер за информатичко општество дека се наоѓа во Собрание на Република Македонија и нема право да критикува пратеници и да кажува како пратениците треба да се однесуваат во Собранието. Пратениците во Собранието го прочитале законот. Почитуван заменик министер, ако вас ви дале забелешки од службите, би требало вие да го прочитате законот, за да видите на вистина колку се измените. Еве ги компаративните анализи кои што се направени. Еве ги компаративните анализи и кажува: член 1 ист, член 2 потполно ист, член 3 потполно ист. Во член 4, нели, во Законот за единствена околина, кажувате дека е внесена национална платформа за интероперабилност, македонска информациска магистрала. Се надевам дека нема да имаме дополнување на законското решение, измени брзо да промена на ова македонска информациска магистрала, бидејќи се променува што е македонско, македонска, македонски. Верувам дека за брзо ќе дојде и ова, па ќе имаме ваква промена, не знам ова колку ќе ви го прифатат. Сакате да одиме Ви благодарам. да видиме и понатаму. Ви благодарам. Глава 2, член 5, исто. Ви заврши времето, ве молам. Талат Џафери, очекувам од вас да побарате од заменик министерот да се извини на пратениците за неговата реакција. Ви благодарам.